станува збор за прва студентска конференција за историја и археологија. Ние студентите од Универзитетот Гоце Делчев, студенти по историја и археологија, ја организираме заедно со нашите колеги од Институтот за историја од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Се одржува за прв пат. Мене ми е многу драго што за прв пат остваривме соработка со нашите колеги од Скопје и ќе бидеме во можност овде пред останатите наши колеги и пред јавноста да презентираме некои научни, тоест не би рекла научни, меѓутоа студентски истражувања кои ги спремавме за оваа пригода. Може би многу ги интересира студентите еве да истражуваат по делот на историјата и археологијата, кој период? Конкретно сега на конференцијата застапени се сите историски периоди, бидејќи имаме вклучено и студенти по археологија, имаме и презентации од праисторијата, т.е. период на праисторијата, потоа секако имаме некои презентации за античкиот период, средновековниот период и секако современиот период, како и презентации кои што се однесуваат на сите они кои дават еден приказ и сублимираат ги сублимираат сите они истражувања кои што се случиле во македонската историографија. Според тебе, кој е клучен период за македонската историја? Конкретно како историчар не би можела да одвоам еден конкретно клучен период. Би рекла дека сите периоди се подеднакво важни и сите периоди, во сите периоди се има случајно нешто што придонело за оно што денес е Македонија. Ке излезат ли некаде истражувањето, ке може да се најдат? Ке излезат, да, планираме да издадеме електронски зборник, каде што ќе бидат застапени сите студентски трудови и каде што ќе може да се прочитат од јавноста. Колку студенти од која факултет? Имаме 13 учесници од двата универзитети, Гоце Делчев и Свети Кирил и Методи. При тоа четворица се од Скопје, студенти, тројца студенти по историја и еден по археологија, а останатите студенти по историја и археологија од Штип. Првичната цел на оваа конференција беше да се оствари конекција помеѓу двата институти, нашиот институт на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје и Институтот за историја и археологија во Штип. Успеавме, се собраа теми, има учесници, има околу десетина теми. Се надаваме дека идните генерации ќе го продолжат, ќе продолжат оваа традиција. Сепак, ова се случува за прв пат, студентска конференција и добро е за студентите што темите се слободни и секој студент може да зборува за кој период сака. Колку студентите ја истражуваат, без разлика дали се на историја или археологија, колку самите универзитети предонесуваат да бидат на терен, т.е. на пракса? Па преку ваквите конференции студентите добиваат можност повеќе да истражуваат, а исто така и самите ние студенти обработуваме различни семинарски проекти и мислам дека има заинтересираност за истражување кај студентите. Кај секој студент индивидуално има свој да речам своја омилена област. Разни студенти истражуваат за антиката, некои повеќе ги засега модерната историја и слично. Првпат ли се работувате со студентите во Универзитетот Гоце Делчев? Имате ли идеја за некоја понатамошни проекти, речеме, заедно со нив? Првпат соработуваме и тоа беше идејата уште при нашиот прв состанок, ние како организацијски одбор да ја оствариме оваа конференција, подоцна да дадеме пример и на останатите да го прават истото. Имате ли пракса на терен? Одите ли на археолошки локалитети? Влегувате ли во библиотеки? Во архивите? Самиот факултет има предмети кои што го засегаат тоа, имаме и предмети кои што налагаат предавање во настава, во средни и во основни училишта, така да што по дипломирањето до некаде можам да кажам дека имаме одредена пракса. Имате ли учествувано на некој научни конференции надвор од земјата? Надвор од земјата не. До сега само на нашиот институт за одржување на 70 годишнина од постојањето на факултетот. Од основањето на студиската програма, нели, во прво време беше историја со археологија, исто така, нели, во угода, меѓутоа од 2012 година, значи, се формира посебни студиски програми по археологија и историја, и така, значи, веќе се создадени услови за организирање на конференции на студенти по историја и археологија, значи не само од нашиот университет, туку и од другите универзитети. И во оваа прилика сакам да кажам дека беа поканети студентите од универзитетот во Тетово, меѓутоа за жал значи не појавија интерес. Се надевам дека
во идните години, дека ваквите настани ќе продолжат и дека соработката помеѓу универзитетите во ке нас ќе биде повеќе на повисоко ниво и ќе биде продлабочена, со кои студентите ќе бидат вклучени и во научно-истражувачки проекти. Овие истражувања што ги направија студентите од Гоце Делчев, од каде ги направија, тоа се од археолошки локалитети, што најмногу ги интересираја штипските студенти? Па видете вака, ја мислам дека треба да знаеме дека значи, студентите тие истражувањите ги прават пред се преку публикации, преку изворите, значи, кои што се достапни во списанијата, меѓутоа дел од нив, значи, од студентите, уште од прва година ги водиме на археолошки истражувања, мислам за археологијата, додека од историја посетуваат, значи, одат во архиво, по библиотеките и во други научни институции, каде што можат да ги продолжат своите истражувања. Каде е делот штипските студенти, на кој археолошки? Па вака, мислам дека минатата година штипските студенти, значи по археологија, беа на во Гевгелија, на археолошкиот локалитет Вардарски рит, беа вклучени во проектот Пајински утврдување населби по Бригалница, значи лани бевме во општина Делчево, оваа година, значи повторно пак ќе продолжиме, и ќе бидат вклучени во оние проекти пред се кои што ги имаме на линив. Меѓутоа, тие се поканети од други институции и учествуваат во проекти, например, може да го спомнеме, Завод и музеј од Струмица.